Почитувани сограѓани, почитувани претставници на медиумите. Нашата татковина е на прав пат. Покрај големиот број реформски ангажмани и мерки кои недвосмислено го подобруваат животот и стандардот на граѓаните, Владата на Република Северна Македонија, предводена од премиерот Зоран Заев, е сериозно фокусирана на големо осовременување на сообраќајната инфраструктура во државата. Целата земја е претворена во едно големо градилиште. Па така, во секој нејзин регион градежните оперативи работат под полна пареа на изградба, реконструкција или рехабилитација на патиштата. Убавата вест што денес ја споделуваме со вас доаѓа од Јавното претпријатие за државни патишта, а таа вели дека е завршена рехабилитацијата на магистралниот пат А4, односно делницата Струмица-Ново Село, во должина од 12,7 километри. Вредноста на овој градежен зафат изнесува 1,6 милиони евра, а овие средства се обезбедени од Светска банка. Покрај тоа, во изградба е и регионалниот пат Ново Коњарево-Старо Коњарево, во должина од 3,4 километри, а од Јавното претпријатие за државни патишта најавуваат и експресен пат од граничниот премин Ново Село до Смоквица. Што значи сето тоа за безбедноста и сообраќајот и воопшто за животот на граѓаните од Струмица и Струмичкиот регион, но и за целиот југоисточен регион во државата? Не треба да се трошат зборови. За Социјалдемократскиот сојуз на Македонија зборот е збор и секој збор се претвара во дело. Со такво темпо продолжуваме и понатаму. По правиот пат.